Во Македонија постојат места за кои речиси никој не зборува. Не се на туристички реклами. Не се преполни со луѓе. И токму затоа изгледаат уште помистериозно. Места во Македонија што кријат тајни, дел 10. Ова е пештерата Голубарница. Се наоѓа во Порече, во близина на селото Белица. На прв поглед, ова место можеби изгледа како обична пештера, скриена меѓу карпи, дрвја и тишина. Но кога ќе слушнеш што се поврзува со неа, почнуваш да ја гледаш поинаку. Голубарница не е голема пештера како оние што најчесто ги гледаме во документарци, но токму тоа ја прави чудна. Нејзината мистерија не е во големината, туку во тоа што се крие внатре. Пештерата е долга околу 100 метри. Во неа има тесни делови, процепи, темни премини и места до кои не може лесно да се стигне. А кога едно место е тешко достапно, секогаш се појавува истото прашање. Што има подлабоко? Што останало скриено? И дали некој навистина ја истражил до крај? Голубарница е поврзана и со изворишниот дел на Белешница. Тоа значи дека ова не е само празна карпа во планина. Ова е дел од подземен свет, свет каде што водата тече низ темнина. Каде што каменот со години ја менува својата форма. И каде што тишината звучи поинаку. Во такви места секој звук делува поголем. Секоја сенка изгледа подлабока. А секој чекор те тера да помислиш дека не си првиот што влегол таму. Но најчудната приказна за Голубарница е онаа што се спомнува околу наодите во пештерата. Се раскажува дека во неа бил пронајден човечки череп. И тука мистеријата станува уште поголема. Кој бил тој човек? Дали случајно завршил таму? Дали пештерата некогаш била засолниште, или пак се случило нешто што денес никој не може точно да го објасни? Нема доволно јасна приказна. Нема одговор што целосно ја затвора мистеријата. И токму затоа ова место останува толку интересно. Понекогаш најстрашни не се местата што имаат многу легенди, туку местата за кои има само неколку реченици. И премногу неодговорени прашања. Голубарница можеби е само пештера создадена од природата. Карпа, вода и време. Но можеби е и место што крие траги од нешто одамна заборавено. Затоа ваквите места не треба да се гледаат само како обични природни појави. Тие се дел од приказната на Македонија. Скриени, тивки и малку познати. А можеби токму таму се кријат најинтересните тајни. Ова беше пештерата Голубарница, едно од оние места каде што природата и мистеријата стојат едно до друго. Ако ви се допаѓаат вакви мистерии од Македонија, следете го каналот.